Во изложбениот салон на Центарот за култура „Ацо Шопов“ Штип беше отворена изложбата на скулптури „Констелации во уметничкиот универзум“ од авторот Слободан Милошевски. Јас во глобала се занимавам со кинетичката скулптура и со вистинското движење во скулптурата. На оваа поставка имам еден поразличен тип на скулптури кои се на еден начин кинетички, но немаат вистинско движење, односно не го претставуваат вистинско движење, но имаме некаква, да речам, сугестија на виртуелно или движење кое се ствара во главата на оној што ја восприема скулптурата. Слободан Милошевски е интересен, не можам да кажам нов, туку напротив, ќе кажам веќе етаблиран и особено интересен автор, затоа што е инспириран од Александар Калдер, еден светски скулптор. Тој го носи тој динамизам на Александар Калдер во Македонија. Еве, во овој пат и во Штип, со што за прв пат имаме една модерна, а да не, дури ќе кажем и постмодерна скулптура.